Електричните возила се поопасни за пешаците, вели едно истражување од Велика Британија. Според него, шансите електрично отколку возило со мотор со внатрешно согорување да удри пешак се два пати поголеми, а во урбаните средини и три пати. Податоците за кои е заснована студија се малку стари, но користена е доста комплексна шема за нивно анализирање која дава доза веројатност од нивната вистинитост. Се базираат на дури 5000 милиарди километри поминати од возилата на британските патишта и на скоро 100.000 сообраќајни несреќи со пешаците. Најлогичното објаснување за заклучоците од студијата лежи во тоа што електричните возила се движат тивко, без бучава, посебно при тргнување, заради што пешаците не можат да ги слушнат и често невнимателно исчекоруваат пред нив. Второ објаснување кое држи е дека електричните возила се далеку помоќни и поенергично забрзуваат, а во исто време се потешки и имаат подолг пат на запирање. За да се намалат последиците, изготвувачите на студијата предлагаат возилата да бидат опремени со пософистицирани системи за детекција на пешаци и автоматско запирање. Иако сето кажано има смисла, единствена дилема остава институцијата која го има направено истражувањето, Лондонската школа за хигиена и тропска медицина, која својот труд го има објавено во научно списание со назив Журнал за епидемиологија и јавно здравство.